порите за подобрување на соработката помеѓу полицијата и новинарите. Уверен сум дека и на последните две работилници кои денеска и утре ќе ги реализираме овде во Скопје, како и на предходните пет во Охрид, Куманово, Штип, Струмица и Тетово, заеднички ќе придонесеме за постигнување на оваа цел. Примарно за секое демократско општество е непречено работење на медиумите, но за жал во последните неколку години бевме сведоци на бројни напади и на притисоци врз новинарите. Нема никакво оправдување за вакви напади. Ставот на владата е јасен и постојано го повторуваме. Нула толеранција за било каков обид за загрозување на слободата, на говорот и изразувањето. Секој напад врз новинарите ќе биде најостро осуден и санкциониран. Од 1. јуни 2017 година до денеска имаме 12 случаи во кои е загрозена безбедноста на новинарите и сите 12 се расчистени од страна на Министерството за внатрешни работи. Ние како Министерство се разбира во рамките на своите надлежности, ќе обезбедиме максимални услови за новинарите да можат непречено да си ја вршат својата работа. Новите работилници, раководните лица во секторите за внатрешни работи, со новинарите детално анализираат како да се наменат проблемите во комуникацијата помеѓу полицијата и новинарите, се со цел во иднина да нема проблеми какви што имаше во минатото. Нашата посветеност за соработка со новинарите ја покажавме и со подпишувањето на меморандумот со Сдружението на новинари во декември минатата година, а овие работилници се доказ за нашата намера да соработуваме и во пракса, а не само на хартија. И најважно од се е дека заеднички праќаме порака, дека наместо да сме на спротивни страни и наместо да се конфронтираме, треба да бидеме партнери за интерес на Република Македонија, за демократскиот развој, а преку овие настани ние покажуваме всушност дека сме партнери и дека со таквото партнерство заеднички допринесуваме кон демократизација на сите институции. Очекувам дека ќе имаме навистина плодна дебата, добри заклучоци кои што на крајот ќе резултираат со ефикасност во работењето на полицијата, новинарите, граѓаните на Република Македонија, па ако сакате тука би ги вклучили сите други институции како што е судството, обвинителството, што се многу потребни за да можеме да на едно соодветно ниво ја држиме комуникацијата, да има меѓусебна поддршка, а сето тоа да резултира во интерес на граѓаните на Република Македонија. Благодарам за вниманието. Дами и господа, драги колеги, заедничките обуки за безбедноста на новинарите за време на настани од висок ризик ја демонстрираат заедничката заложба на мисијата на ОПСЕ во Скопје, Министерството за внатрешни работи и Сдружението на новинарите на Македонија, да работиме заедно со цел да изградиме институционални механизми за создавање побезбеден амбиент за работа на новинарите. Сигурноста на новинарите е врвен приоритет на Сдружението на новинарите. Едногласни сме со нашите партнери дека насилството врз медиумските работници е апсолутно неприфатлива практика за една демократска земја. Силно веруваме дека тие како важен елемент во функционирањето на демократските процеси имаат право да работат во амбиент без закани и притисоци. Нивната мисија за информирање на граѓаните и барање отчетност од секоја власт нема да се исполни ако тие работат под страв и несигурност. Убедени сме дека состојбата со слободата на медиумите во Македонија значајно ќе се подобри ако заеднички успееме да ставиме крај на политиката на неказнивост на напади на новинари. Обуките имаат за цел да ги запознаат припадниците на полицијата за важната улога на новинарите за информирање на граѓаните од настани од висок ризик, како што се протестите. Подоброто информирање на полицијата за мисијата на новинарите ќе помогне да се избегнат инциденти, како тоа беа случај во минатото, кога новинари настрада од протестанти, а при тоа не им беше понудена помош од страна на полицијата. За жал, имаше и такви примери во минатото, кога самите припадници на полицијата од нејасни причини на протести напаѓа новинари.
Полицијата треба да научи дека новинарите на протести не им се непријатели, туку се исто така професионалци на службена должност, кои треба да се заштитат, ако бидат нападнати од протестантите. Таа заштита ја заслужуваат согласно домашното и меѓународното право. Обуките исто така треба да ја зголемат и меѓусебната соработка и доверба меѓу полицијата и новинарите, кога работат во кризни настани. Ако има добра волја и разбирање, може да се најдат заеднички решенија кои ќе им овозможат на двете страни непречено да ги исполнат нивните обврски без да пречат една на друга. Сакам да изразам благодарност на мисијата на ОПСЕ во Скопје за нивниот ангажман во заштитата и промоцијата на слободата на говорот во Македонија. Исто така, треба да ја поздравам и подготвеността на министерот Спасовски да работиме заедно да ја зголемиме безбедноста на новинарите. На крај, на учесниците на обуката им посакувам отворена и плодна дебата од која ќе произлезат креативни решенија како полицијата и новинарите подобро да соработуваат за време на протестите.